Истече рокот за жалби за патот Штип – Кочани, кој општина Штип го продолжуваше два пати. Во предвидениот период само 12 лица отишле во општината и пријавиле проблем. Само 12 лица се пријавија на повикот од општина Штип, а кои живеат на подрачјето на локалната самоуправа, за учество во постапката, односно механизам за жалби и поплаки во текот на изградбата на А3, експресен пат Штип – Кочани на делницата Штип – Крупиште. Засегнатите граѓани имаа 20 дена рок за пријавување на проблеми во врска со нивните имоти или локации, а кои се на трасата, преку пополнување на формулар, кој во следна фаза општина Штип ќе го достави до јавното претпријатие за државни патишта. Сите останати кои оваа шанса од општината не ја искористија, за секој евентуален проблем од сега треба да реагираат на друго место. Останатите граѓани кои не се пријавиле или доцна разбрале, можат да побараат асистенција од општина Штип, но врската која имавме со двете продолжувања на роковите престанува, така што граѓаните ќе бидат упатени на информации за поплаки и жалби директно до јавното претпријатие за државни патишта.